Почитувани, адвокатската канцеларија на Дејан Костик, близок на генералниот секретар Драги Рашковски, очигледно е омилената канцеларија на владата на која се исплаќаат дебели хонорари и кога треба и кога не треба. Оваа адвокатска канцеларија наплаќала услуги за кои нема никаква потреба да ги врши, односно да присуствува на управни одбори на државни институции. Имено адвокатската канцеларија на Костик, според она што го објавија медиумите, не само што наплатила 25.000 денари за еден ден со фактура со серијски број 053/11 од 2017 година за управен одбор на Јасен, туку наплатила уште една фактура со државна институција, овој пат во вкупен износ од 36.000 денари 788 денари. Адвокатската канцеларија на Костик веројатно за само неколку часови ги заработиле овие пари, бидејќи за изготвување на пријавата до Централен регистар наплатил 7.080 денари, за административна такса наплатил 1.624 денари, за полномоштво 1.534 денари, за присуство на 2 седници на управен одбор 21.240 денари. И замислете за еден час давање на паствија 5.310 денари. Односно вкупно 36.788 денари. Народни пари, залудно и сосема непотребно дадени на адвокатската канцеларија блиска до Рашковски. Вршењето и наплаќањето на вакви непотребни услуги значи класично испупување на средствата од буџетот. Ова веројатно се најбрзо и најсладко заработени над 500 евра на оваа адвокатска канцеларија, а прашање е уште колку пари на граѓаните завршиле во нивниот джеп. Ова сосема наликува на практиката на Зоран Заев од Струмица, каде што тендерите се користеа за да се испумпуваат народни пари во джебовите на роднини, пријатели и бизнис партнери на кланот Заев. Разликата е што сега ја применуваат истата на централно ниво. Уште колку вакви фактури со дебели хонорари и се доделени на омилената владина адвокатска канцеларија од државни институции за услуги за кои немало никаква потреба. Зарем нема други адвокатски канцеларии во Македонија? Па морало тоа да биде оваа и тоа за различни институции. Почитувани, ова е најдобриот показател на распишување на расипништвото на СДС. Тоа за 3 месеци успеа да потроши 350 милиони евра, а резултат од тоа за граѓаните нема. Гледаме дека резултатот од потрошените стотици милиони евра се набавките на луксузи, лешници, фстаци, морски плодови, но и исплата на дебели хонорари на лица како адвокатот Дејан Костик, човек од доверба на генералниот секретар Драги Рашковски. Многу скоро ќе дојде крајот на ова расипништво и недомакинско работење. А со заминување на СДС од власт ќе се врати правната држава и секој индивидуално ќе одговара за незаконитостите што ги правил. Благодарам.